бидејќи гледам дека сте врзан со појасот, сте исправен учесник во сообраќајот, со поддршка на емисијата НОВС имаме изготвено заштитници за сонце и да си го користите летно време и да се потсеќате дека сте исправен возач во сообраќајот и дека отсекот ви поделил мал. О, за секоја пофала. Само прајте го на 3 месеца, наместо да ги сопреме луѓето, шо сака, ко сака, да се разговара, кој ќе има некои презентации, па да присуствуваат, па размена на мислења. Значи, и од возачите, и од патниците, учесниците во сообраќајот, може да се купе нешто, а не само од функционалците. Вака денес Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Штип одбележа 10 години од постоењето. Токму по тој повод, денес се одржа акција за превентивна сообраќајна активност. Денес, 9 декември 2018 година, Одсекот за превенција при Сектор за внатрешни работи Штип прославува 10 години од превентивното работење во Министерството за внатрешни работи. Значи, во 2008 година, со поддршка на мисијата НОБСЕ во Република Македонија, беа одржани обуки за инспектори за превенција и на 9 декември беа поделени сертификатите 2008 година и од тогаш, значи, во нашето министерство 9 декември се прославува како Ден за превенција. Началникот на Секторот за превенција истакна дека во досегашното работење се реализираа голем број на проекти и активности кои ги опфаќаат сите области на полициското работење. Одсекот за превенција во Сектор за внатрешни работи Штип во овој изминат период од 10 години има реализирано над 40 проекти од сите области. По тој повод, значи, во овие 10 години Одсекот за превенција има изготвено флаер во кој се представени дел од тие проектни активности кои ги имаме реализирано и со денешното реализирање на оваа превентивна сообраќајна активност сакаме да поразговараме со граѓаните, да видиме дали тие се запознати со нашето превентивно работење и да слушнеме некои нивни предлози за во наредниот период како да ја насочиме превенцијата во кој дел, значи, од областа на која безбедносна појава. На оние возачи кои возеа по прописите и сообраќајните правила им беа доделени заштитници од сонце. Вакви едукативни акции Одсекот за превенција при СВР Штип ќе реализира и во иднина.